Државата ќе позајми 500 милиони евра од три банки за изградба на новиот клинички центар, кој ќе биде готов дури за 7 години. Колку време пак ќе го враќаме кредитот, сѐ уште не се знае, оти како што информираат за Алфа од Министерството за финансии, проценката сѐ уште траела. Постапката е во тек и во интерес на истата не би изнесувале дополнителни детали. Кога процесот на евалуација ќе заврши, јавноста на најтранспарентен начин ќе биде известена. Најавите оти темелите ќе се удрат годинава повеќе не важат. Министерот Филипче сега вели дека изградбата ќе започне до година. Како што подвлече, на почетокот на август ќе се распише еден тендер за проект, изградба и опрема заедно. Во тендерската постапка ќе се вклучи и проектирањето, изградбата, опремувањето, ставањето во функција и тренинг на персоналот кој што треба да работи во новиот објект, и ние во рамки на Министерството за здравство направивме еден тим кој што веќе подолго време наназад работи на анализа на законите, ќе се оди според на членот 53 на Законот за јавни набавки и сме спремни тоа да го започнеме на почетокот на август. Власта сепак не отстапува од идејата со продажба на дел од парцелата, која пак се простира на 200.000 квадратни метри во најатрактивниот дел од метрополата на кој моментално се наоѓа комплексот Мајка Тереза, да се враќа кредитот. Пазарната вредност на оваа парцела може да надмине и 100 милиони евра. Па постои голема веројатност, наместо паркови и зеленило, за кратко време да никнат нови стамбени згради на местото на сегашните клиники.